Да не се заборават старите занаети, да се зачуват културните наследства, особено кога станува збор за везењето. Токму поради ова, во Народниот музеј во Штип денеска се одржа работилница која има за цел зачувување на изворното наследство. Кое што на еден начин го повторуваме или го презентираме на младите генерации, за да не се заборави она наше изворно народно богатство, затоа што сепак во минатото и како што знаеме сите и постарите наши генерации, македонските народни носии изобилуваат со свои везови. Секако, можам да кажам дека во секој етнички предел везовите се разликуваат по бојата, по техниката по која што се употребува во везењето, а главната улога секако ја има жената. Но на кој начин да се вратат старите занаети и да се доближат до младите генерации? Па како што реков, преку работилници да се реактуализираат или да се направи мала работилница, за да се види она што било, на кој начин се изработувало, дали тоа ќе биде накит или ќе биде дел од облеката која што ја носеле, што ја изработувале. Ова, меѓу другото, беше кажано денес на Меѓународниот ден на музеите. Денеска го одбележуваме со еден настан кој што е поддржан, еден проект кој што е поддржан од Министерството за култура, каде што се работи за традиционалните занаети, односно везењето, и се надеваме дека и денеска во оваа ситуација каде што покрај сите овие проблеми што ги имаме, сакаме на еден поедноставен начин да го одбележиме овој ден, чисто да не остане традицијата. Инаку во етнолошкото одделение во музеот во Штип се чуваат околу 900 експонати, каде се вклучени сите народни носии, ткаеници, накити и други експонати кои биле составен дел на населението.